Градинката Пролет во општина Карпош од денес ка има нов еколошки систем на грење. Постапката за промена на начинот на грејење останува да се финализира уште во едно училиште и со тоа Карпош целосно ќе се збогува со системот на грејење на нафта. Градоначалникот Стефан Болгоев очекува заштеда на средства и намалување на сметките за грење. Очекува трошоците да се намалат за 65%. Систем на нафта се префрла на термални пумпи, односно воздух-вода систем, кој што е еколошки систем. А, на овој начин покри намалување на загадувањето, кое што се создаваше поради грејењето на нафта, ќе се направат и дополнителни заштеди од 55 до 65 проценти во сметките за грејење на овој објект. Заменик министерот за живот на средина и просторно планирање Јани Макредули пак очекува до 50 одсто намалување на трошоците за грејење. Според него, со промената на грејниот систем во градинката пролет, Карпош се загадува за 13 куки помалку. Промената на системот за грејање беше едно од барањата на коалицијата Зелен фронт, која протестираше во ноември минатата година. Тие изнесува 72 барања, од кои само едно беше исполнето. Поради пасивноста на владата за исполнување и на останатите, најавија бојкот на изборите. Ваквата најава заменик министерот Макрадули ја нарече политичка теза. Тие э, своите барања ги преточија во седум, кои што им, э, во сообштени владата ги, э, го сообшти дека се практично Прифатливи се работи на тоа, некои се завршени. Едно од барањата на пример во тие повеќе тоа е и замена на нееколошките извори на затоплување. Ве сведоци сме дека ова се реализира. Тоа е политичка теза, бидејќи политиката се дефинира на избори. Правецот во кој што ќе оди Република Северна Македонија зависи од изборите. Тука граѓаните одлучуваат. Тоа изјави дека 45 објекти веќе го смениле системот на грење, а останатите тоа ќе го сторат следната година. Макрадули повика доколку некој има решение како да се борат против изворите на аерозагадувањето да му кажат нему бидејќи во спротивно како што вели тој не би знаел како поинако да постапува и би продолжил со веќе започнатите политики.